се менуваат лифтовите во студентскиот дом Кузман Јосифовски Питу. Досега лифтови беа сменети во студентскиот дом Гоце Делчев, а планирано е до крајот на летото и пред почетокот на новата академска година да се сменат во сите студентски домови каде што има лифтови. Да ја погледнеме изјавата од заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски. Со одлична динамика се реализира промената на лифтовите во овој дом, а паралелно известен сум од компанијата дека се спроведува и промената на лифтовите во другите студентски домови на територија на цела Република Македонија. Навистина претставува, ќе биде ова исклучително значајно за самите студенти, затоа што во минатото се среќававме со проблеми околу функционалноста на лифтовите, кои што беа воглавном дотраени, и токму заради тоа како влада и министерство донесовме одлука да извршиме комплетна замена на сите лифтови во сите студентски домови во Република Македонија. Ова е инвестиција од околу 15 милиони денари, која што Министерството за образование ја реализира, и очекувам во текот на летото ова промената на лифтовите да биде завршен процес. Освен лифтовите што се менуваат во студентските домови низ државата, во подготовка е да се изградат уште три студентски домови. Тоа се домот кај стариот медицински што ќе се изгради еден студентски дом, еден студентски дом ќе се изгради во Тетово за државниот универзитет, како и се чека за третиот студентски дом што се наоѓа кај спортскиот центар Борис Трајковски, се чека на општина Карпош во текот на следниот месец да го усвои деталниот урбанистички план, пошто ќе започне фазата на проектирањето. Ова го изјави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски пред два дена на средбата со Унија на млади сили во Скопје. Ќе биде објавен и тендер за избор на фирма за набавка на перални и сушари во сите државни студентски домови, сѐ со цел да се олесни животот на студентите што ќе престојуваат за време на нивното студирање во некои од државните студентски домови, а во завршна фаза исто така е изготвување на проектната програма за возобновување на објектот на поранешната учителска школа во Скопје, каде ќе се сместат образовни институции, а која ќе почне да се гради наредната година. Инаку, само да напоменеме за студентскиот дом Гоце Делчев, кој беше во исклучително лоша состојба и условите за студентите што беа многу лоши, се чека до 2017 година целосно да бидат завршени реновирањето на сите блокови во домот, како и во текот на летово, каде што ќе се постават новите лифтови, освен блоковите, ќе се уредува и партерот и мензата во студентскиот дом.